Низа активности во општина Новаци: се асфалтираат улици, се реконструираат водоводни и канализациони мрежи, сѐ со цел зголемување и подобрување на условите на живот на местното население. Пред скоро време заврши асфалтирањето на патот Гнеотино — Брод во должина од 3 километри, како и патот до манастирот Свети Архангел во селото Скочивир во должина од 1 километар, а исто така во тек е асфалтирање на повеќе улици на територијата на општината. Асфалтирани се и улици во должина од 1 километар, исто од Платежната агенција, а од буџетот на општината Новаци ќе почнеме сега со реализација на асфалтирање на улици од 3 километри. Веќе припремата е обезбедена и овие денови, од утре натаму, ќе почнеме да ги асфалтираме. Општина Новаци континуирано работи на подобрување на водоводната и канализационата мрежа на нејзината територија. Веќе е спремна документација за реконструкција на четири канализациони мрежи во четири села, и тоа во Добромири, Рибарци, Гермијан и Бач, а исто така се работи на изградба на ракометно игралиште во селото Долно Агларци.